Условна казна за надзорникот кој не пријави силување на малолетник во велешкиот затвор. Ќе одлежи една година во затвор, ако во рок од 3 години го повтори делото. Ваква пресуда донесе Велешкиот суд за раководителот на секторот за обезбедување во Велешкиот казнено-поправен дом. Пред судот, заповедникот во поправниот дом Живко Андоновски целосно го признал делото. Не го сторил намерно и сметал дека направил голем пропуст. Кривичното дело го стори во мај минатата година, кога сокри дека четворица врсници силувале 16-годишно момче во велешкиот затвор. Детето, иако побарало помош од страна на надлежните, не беа превземени никакви мерки. Во судот во Велес веќе е поведена и постапка против четворицата злоставувачи на малолетникот. Во месец август истата година, во воспитно-поправниот дом во Велес беше регистрирано ново силување на малолетник. За овој случај надлежните ги превзедоа сите потребни мерки за негово расветлување. Момчето, кое тогаш силуваше врсник, неодамна се обиде со нож да го убие и лекарот во домот, а им се закануваше и на двајца надзорници.